vai ser, Radu vai ser, Radu vai ser, Čedo Božje. Radu vai ser, Radu vai ser, O Isusa ukrepi se. Ljubov moja, sila moja, duša tvoja vo mene. Ljubov moja, sila moja, duša tvoja vo mene. Raduvaj se, vozljubi me, ljubov moja vo tebe. Raduvaj se, nauči se, da prostuvaš i ljubiš se. Radost moja, ljubov moja, duša tvoja. Slava ti, Gospod Isuse Hriste. Slava ti, Hristose. Ti blagodaram, tatko moj, što je u ovoj den mi davaš sila i ljubov. Dojdi ovo moje to srce i zboruj niz mene. 17. i 18. glava, knjiga Mudrost Sirahova. Mudrost je od Boga. Ako nekomu mu ne dostasuva mudrost, neka je bara od Boga. Kje iščitam je nekoliko osnovni principi koji se odnesuvat, kako fodnosimo je, nije so tatko to nebese, nisi Isusa Hrista. Gospod go sozdade, Bog sud 17. glava, čovjek od zemlja. Vidite, nije smo od zemlja, zda danas to je nesvatljivo. Ipak vonja go vraća. Znajte, sin čovečki, na lujotu im dade odreden broj denovi i odredeno vreme. Im dade vlast nad sve što je na zemljata. Na jedno mjesto se veli vreme za milost ima, da si go poznaješ vreme to za koje si dojden. Ne si dojden ovdje da si go teraš kejfot. Dojden si da naučiš da ljubiš. Gi obleče vo sila spored nivnata priroda. Spored tvojata priroda imaš sila. Gi sozdade spored obrazot svoji. Slava ti, Gospod Isuse Hriste. Znači, oblikot na zemljot i obrazot na nebesniot. Vo Korintijanite, vo sve koje sozdanije vdahna straf kon niv, za da vladeat nad zverovi i ptici. I čovjeko treba da vladaje nad životnite. Im dade razum, jazik i oči, uši i srca. Srca da rasuduvat, so srceta da razberat. Bo ljubov tada se vidi. Gi ispolni so znajenje i razbiranje i im go pokaža dobroto i zloto. Vidite, sekoj od nas, bilo koji čovjek, znaje deka što je zlo, što je dobro. Zapišan je zakonot njegovo srce to. Očite svoji gi stavi vo nivnite srca. Pazite go iz tih, zadim ja pokaže veličenstvenosta na svojite dela. Oči vo srcata. Go zgolemi nivnoto znajenje, zakonot na život od vo nasledstvo im go dade. Izbira život ili smrt vo zboroviti postapkite. Večan zavet napravi soniv i gi pouči na svojite poelbi. Znači imame zavet so Izraelcite, so Avram i nov zavet so Isusa Hrista. To je večan zavet. Večan. Se drugo je minljivo. Očite nivni go vidova veličijeta na slavata. A uvoto nivno ja ču slavata na negoviot glas. Zavetot je večan, bidejki toj dolgo trpeljivo, mnogo milostiv. Ke ne čeka da se pokajeme. Se dodeka ne povikaš, blažen je onoj koji dođa v imeto na Gospoda. Milosta njegova je večna. Ljubovta njegova je večna. Bog im reče, očite nivni go vidova veličijeta na slavata, a uvoto nivno ja ču slavata na negoviot glas. Bog im reče, pazete se od sekoja nepravda. Pravda i nepravda. Božja pravda i svoja pravda. Nije zboruvame za Božja pravda. Na sekogo od njih mu zapoveda kako da se odnesuva so bližnji od svoj. I nije go imame stari od zavet so 10 Božji zapovedi, koji luge to ne može da gi izdržat, bideki nemaat sila. I novi od zavet so Isus Hristos. Ljubi go svoj od bližen, kako sami od sebe si. Jedinstvenata zapoved,
да ги љубиме сите. На секој од нив му заповеда како да се однесува со ближниот свој. Патиштата нивни секогаш се пред него. Нема да се сокријат од очите нивни. Се ова што го правиш еден ден ке излези, ке треба да платиш на секој народ. Водач му постави. А Израилот е дел од Господа, завет со Бог. Сите нивни дела како сонце се пред него. Очите негови секогаш ги пазат нивните патишта. И сепак, велни и упреку. Писмо занците, садокеите, фарисеите, тие што го проучуваа писмото телесно, телесниот човек. Ги проучувате писмата, мислите ке ви дадат живот вечен. Но не доаѓате кај мене, вели Исус. Го распнаа Исуса, за да ви дадам живот вечен. Нивните неправди не се сокрија од него. Сите нивни гревови се пред Господа. Слава ти, Господ Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Милостињата човекова како печате во него, милост сакам, а не жртви. Добродетелството на човекот, добродетел, добродетелен човек, ќе го пази како зеницата во окото. И човек што прави добро, победи го злото со добро. И кој може да ви направи зло ако правите добро? Потоа ќе стане на сите ќе им плати, платата нивна врз главата ќе им падне. Ќе одговарате за делата своји. Само на покајниците им дозволува. Покаен човек да се обрнат. Ги утешува оние на кои им попуштило трпението. На покајниците им дозволува да се обрнат. Покајте се. Сврти се кон Господа. Сврти се кон Господа. Остави ги гревовите. Моли се пред него. Намали ги неправдите. При Севишниот врати се. Од неправдата одврати се, замрази ги одвратните работи. Затоа сме на земјата, за да се вратиме во Божиото царство. Севишниот кој ќе го прославува во пеколот, освен оние што живеат и го прославуваат. Оние што живеат го прославуваат. Оние што се живи. Од мртовец нема прославување, бидејќи е мртов. Остави ги мртвите да ги погребуваат своите мртовци. Живиот и здравиот ќе го прославуваат Господа. И ти оживуваш во Исуса, колку е голема милоста, измирувањето на Господа со оние што му се обрнуваат. Човек не може се, зашто синот човечки не е бесмртен. Слава ти, Господ Исусе Христе, живиот и здравиот ќе го прославуваат Господа. Значи, жив и здрав си во Исуса. Колку е голема милоста, измирувањето на Господа со оние што му се обрнуваат. И ние зборуваме за обрнување кон Господ. Слава ти, Господ Исусе Христе. Човек не може се, ќе го сватиш тоа по извесен период, зашто синот човечки не е бесмртен. Има ли нешто посветло од сонцето, но понекогаш и тоа потемнува? Но Исус Христос никогаш не потемнува, нашиот Татко Небесен. Но понекогаш и тоа потемнува, исто така и телото и крвта на зло ке помислат. Силите на високите небеса он самиот ги надгледува. А сите луѓе се само прав и пепел. И кога ќе го научиш тоа, дека не си достоен, дека немаш сила, дека треба да му се обрнеш на Господ. Колку е голема милоста на измирувањето на оние што му се обрнуваат. И да речеш, покорете му се на Бога, ако сакате да бидете живи. Се создал оној 18 глава кој живее вечно. Он живее вечно, само он е вечен. Само Господ е праведен. Само Господ е праведен. Зборуваме за тоа дека се оправдани, дека се праведни тие. По верата, ако си комплетно предаден. Никому не му дал делата негови да ги објаснува. Ако духот не зборува, зборува и денеска низ мене, татко мој. Јас не можам да го објаснам ова. Кој може неговите дела да ги испитува? Кој може на величието негово да ја измери силата? Кој може неговите милости да ги искаже?
Slava ti, Gospod Isuse Hriste. Nemožno je da se namalat, niti je možno da se zgolemat. Niko ne može da ga ispita čudesnite dela Božji. Koga čovjekot pomisli deka nešto završil, to je samo početok, a što on prestane, zbunete kako i sekogaš. Što je čovjekot? I zašto je? Što je njegovo dobro? Što je njegovo zlo? Denovite na čovjekot se mnogo ako se 100 godini, a spored večnosti tije se kako kapka voda ili zrno pesok u moredu. Znači, zborova za minljivost na zemljata. Затоа спрема луѓето Господ е долго трпелив, ги обсипува со своите милости. Он гледа и знае колко е беден нивниот крај. Он знае и беда, колко е беден нивниот крај, затоа толку многу им простува. Зборува низ мене, татко мој. Милоста на човекот е сама спрема неговиот ближен, а милоста Божја за се што е живо. Е, тоа е тоа што треба да го научиме. Да ги љубиме сите. Господ прекорува и вразумува, поучува и обрнува како пастирот стадото свое. Значи, мораш да бидеш прекорен и вразумен. Некако што сакаш ти. Милости се спрема оние што се вразумуваат и спрема оние кои ревносно се враќаат. Милостив е според спрема оние кои ревносно се враќаат кон законов негов, а тоа е љуби го својот ближен како себе си. Љуби го својот ближен како себе си. Синко, добрите дела твои не врши ги со прекор, да мрмориш, а подароците твои се навредливи зборови. Росата нели ја освежува жегата, поскапоцен е зборот од самото дело. Те сакам, Господи Исусе Христе, нели е зборот подобар од добриот дар? А добродетелниот човек има и едно и друго. Глупавиот немилосрдно прекорува се, а дарот на завидливиот очите ги суши. Промисли пред да проговориш. Исусов војник треба добро да размислува што изговора. Грижи се за себе пред да се разболиш. Сам испитувај се пред да ти судат. Во часот на посетата Божја ќе бидеш помилуван. Провери дали постапуваш во духот на љубовта Исусова. Смири се пред да се разболиш. Се разболуваш, тоа е... Тоа е телесен аларм на гревот. Во часот на посетата Божја ќе бидеш помилуван. Ако им простиш на сите, смири се пред да се разболиш. Ако га си сгрешил, покај се. Ако го си сгрешил, покај се. Покај се, тоа е важен момент. За да бидете исцелени. Ништо да не ти пречи заветот. Да го исполниш на време, да ги љубиш сите. Не одлагај пред самата смрт да се оправдаш. Слава ти, Господи Исусе Христе. Пред да почнеш да се молиш, приготви се. Господи Исусе Христе, застанувам пред тебе. Не биди како човек кој Господа го искушува. Мисли на гневот во смртниот час и на часот на одмазда, кога Бог лицето свое го свртува. Во време на изобилие помисли и на глад, а во времето кога си богат на сиромаштија и немаштија. Зборувај над мене, низ мене, Исусе мој. Бог лицето свое го свртува кога ќе застанеш пред него. Од утро до вечер времето се менува. Пред Господа се брзо одминува. Те постојано зборува да се огледаш во него, во Исуса Христа. Мудриот човек во се предпазлив ќе биде. Во деновите на гревови од безгрижност ќе се пази. Секој што е разумен, мудроста ја препознава, мудроста е од Бога. Слава ти, Господи Исусе Христе. Ке го почитува оној што ја придобил. Оние што ги сваќаат мудрите зборови и сами стануваат мудри. Па и другите со мудроста ги обсипуваат. Не оди по твоите страсти, по тоа што ти сакаш.
Slava ti, Gospod Isuse Hriste. Skratuvaj gi tvojte grešni želbi. Помисли на Исус, ако ги задоволуваш грешните желби на својата душа, ќе те направи за подбив пред твоите непријатели. И луѓето постапуваат самите што сакаат. Во раскошен живот не барај радост. Не приврзувај се за гозби срамни. Гледај да не осиромашиш, гостејќи се со позајмени пари, кога ништо немаш во твоето кесе. Слава ти, Господе Исусе Христе. Ние сега зборуваме за еден принцип. Како се однесуваш ти? Слава ти, Господи Исусе Христе. Тесен е патот. Арамерарахтар сам дирааман дирај. Што води кон животот. И малкумина го наоѓаат. Широк е патот што води во пропаст. И мнозина минуваат по него. Како да не се погреши патот? Исус вели, јас сум патот, и додава вистината и животот. Мисли на него, он е пример, образец, како да постапуваме и да се однесуваме. Дозволи му да се всели преку твојата вера во твоето срце. Тој е важен момент. Дозволи му да ти ја даде, да ти даде сила. Да те направи силен, Исус. Да те научи да пребиваш и да победуваш во љубовта. Да победуваш во љубовта. Дај му водство и собственост во твојот живот. Тоа е христијанство. Нека биде не мојата, твојата воља, татко мој, не твојата. Рече Исус во молитвата кон Отецот. Чија воља? Живееш и исполнуваш. По кој пат одиш, по твојот широкиот или по неговиот Исусовиот тесниот пат на љубовта? Каде води патот? Е важен момент. Широкиот во смрт, тесниот во живот. Дали си непокорен и непослушен кон Отецот Небесен? Од тоа зависи е условие на твоето здравје. И каде ќе завршиш после смртта? Чија воља исполнуваш? Две волји има, телесна, твоја падната сатанска и неговата воља. Да се покориш, понизиш, да се покаеш, да молиш, да ја разбереш неговата воља во твојот живот. Кучињата, не ти што сакаш, што си намислил и наумил. Он ќе ти каже, играш во неговата драма на животот и смртта. Во зборовите има живот и смрт, што ќе избереш, тоа ќе добиеш. Исус ќе го избереш или себе си. Себе си е телесен, паднат, непокаян, непокорен. Јадеш од дрвото на познанието на доброто и злото, син човечки, син ѓаволски. Прво Јованово. Тоа е раскрсницата на патот по кој врвиш. Исус ти вели, остави се земно, телесно и врви по мене. Дали врвиш по него, по Исус, или врвиш по себе? По кој пат врвиш е одлука за избор на живот и смрт? По кој пат врвиш? Нема средина. Нема независност. Или си со Исус, или си со ѓаволот. Телесен, сатански, паднат, грешен. Ти тоа што сакаш. По кој пат врвиш? По собствениот, широкиот, или по тесниот, Исусовиот? Тесен е патот на љубовта. Тесене, треба да се свиткаш, да клекнеш, да внимаваш, да се покориш, да живееш и да победуваш со љубовта. Исус е во тебе. Ти дава сила да надвладееш и стрпиш се. Дозволи му да се всели преку верата во твоето срце. Дај му се. И врви по него, по Исус. Тесене патот, но води кон животот. Не го заборави тоа. За секогаш, Исус, слава ти, Господи Исусе Христе, што и во овој ден ми го отвораш срцето. Благословија секоја работа што ќе ја зафатам за твоја слава. Научи ме да оставам се земно и преку вера да се вселиш во моето срце. Им простувам на сите. Никого не осудувам се, покајувам се секој греф и за гревовите на моите предци.
го барам царството Божие за се да ми се придодаде. Те сакам, Господ Исусе Христе. Ја прифаќам Твојата воља. Амин. До Божјо царство небесно. Амин. Радувај се, радувај се, радувај се, чедо Божје. Радувај се, радувај се, во Исуса укрепи се. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Љубов моја, сила моја, душа твоја во мене. Радувај се, возлюби ме, љубов моја во тебе. Радувај се, научи се да простуваш и љубиш се. Радост